прв пазар во месец февруари пензионерите зедоа пензија, па задоволни од побарувачката се речиси сите продавачи на пазарот во Штип. Велат дека и раздвиженоста е на задоволително ниво, а и денеска најмногу се бараше сезонското овошје и зелената салата. Цените на производите остануваат непроменети овој период од годината, иако производството на јаболка, на пример, е намалено споредбено со лани. Од сабајле има движење, да, доволно, има пензии. Кога има пензија, плата, повеќе работиме, луѓето пазаруваат и овош и зеленчук. Овошјето кај нас повеќе се бара, мандарина 60, портокал прва класа 50, лимонот 60, кива 60 и 70, јаболко 40. Сезонско овошје имаме нон-стоп увоз, нормално Грција и Турција. Увезуваме и ние, увезуваат и за нас. Работиме за да имаме роба. Ноќе возиме за роба, ден ја продаваме. Промена во цените оваа недела нема. Едино само фикс лимоно 60, имаме мек 50, веќе го нема, не е добар. Имам уште минимални количини, еве сега моментално се мере од 50. Нормално, кога ќе земат пензија, се подобри. Има ли производство доволно оваа година? Годинава е на пола од лани, ама добро е. Временските услови лоши многу, дождој многу. Значи ли тоа дека има промени во цените на производите? Па нормално, затоа има и промена во цената. На пола е родот, повисока е цената, кај нас исто фаќат. Каква е цената на јаболкото? Па имаме цена од 70, 60, 50, 40. Како реагираат граѓаните, скапо ли им е? Не му е скапо на граѓаните, него едноставно избега народот, нема за кого да купат. Значи, ако треба да купат 5 кила, 6 кила, ќе земи 2 кила, колку за него, за бабичката, и тоа е тоа. Побарувачка има и нек немаше пензија, исто беше. Мислам, това е нешто основно, салатичка, секој сака да си купа. Ценица марул, таа од 20 до 40 спрема квалитетот. Лук, кромит, роквичка, 25, две за 50. Зелка има 60, 40, 50 на парче кај нас. Наше производство сопствено. За граѓаните и денеска пазарот е скап. Со пензијата, велат, пари има колку за сметки за струја и вода, лекови, а потоа за пазар. Но најосновното мора да се купи, децидни се купувачите. Скапе, кој си има пари ќе си купи, кој нема, нема да купи. Има си парички, сега има парички, толку ќе биде. Белешки, ово, оно и готово. Стана малку, ќе купиме и готово за цел месец, толку. Што се купува? Па за јадење што ќе се купи друго. Црвен пипер, вегета, компири, мандарини малку да се освежиме. Па не е многу лош. Цените какви се? Цените за нас е скапо, кој што со ниски пензии, а за високи не. Еве сега дадеа и пензии, што може да се дозволи од една пензија? Што може? Не знам што ќе дозволиш. Анџак сметките да платиме, лекарствата и тоа. За нас ќе остане или илјадарка, или две, или три, што ќе направиме со тоа? Продавачите очекуваат до прочка цените на дел од производите да се намалат, но децидни се дека сѐ зависи од производството, како и увозот на овошје.